Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Почитување на мерките е клучот за сопирање на коронавирусот. Кризна состојба има во Дебар, блокира, нема влез-излез од градот, вклучена и армијата. Се врши масовно тестирање на граѓаните. Италијанците со музика му прекосат на коронавирусот. Трамп воведе вонредна состојба во Америка. Вонредна состојба во Бугарија, во Шпанија, епидемија во Словенија, каде што има над 100 заболени. Во светот, моментално, коронавирус има во над 117 држави, заразени се над 140.000, починати околу 5.000, излечени 70.000. Во Кина стивнува коронавирусот, во Италија и Иран е најлошо, епицентарот се префрла во Европа. Ја само едно нешто ќе ви кажам, бидете совесни и дисциплинирани, чувајте се себе си, своите најблиски, со тоа ќе ги чувате и другите. И бидете себишти, пријавувајте ги сите што дошли од ризични земји и се однесуваат ноншалантно. Според кинески експерт, коронавирусот ќе стигне и ќе исчезне некаде во јуни месец, но под услов ако сите земји правовремено преземат соодветни ригорозни мерки. Се враќаме на тоа што е наша тема, наша работа, парадоксите. Добре дојдовте во новото издание на Стадион и Парадокс заедно. Имаме речиси 400 милиони евра субвенции исплатени на земјоделците во изминатите 3 години. Дали соодветно е зголемено производството на земјоделски продукти или се зголемува и понатаму увозот? Огромни пространства, плодни површини остануваат необработени. Големи површини се доделени под концесии на физички и правни лица кои не се бават со земјоделие и наместо пченица, зелка, компери берат само субвенции. Зелена мафија, политичари, професори, бизнисмени и мокници кои немаат допирна точка со земјоделие. Добиеното земјиште го преиздаваат, а реиздаваат на втори, трети лица и фирми. Под кои критериуми и на кого се дели земјоделското земјиште и земјоделските субвенции? Распределбата е едно од најболните прашања. 77% од земјоделците сметаат дека има злоупотреби, корупција и узурпирање при доделувањето и користењето на државното земјоделско земјиште. На оваа тема, денеска во емисијата Стадион заедно со Парадокс, имаме истражување да ја слушаме историјата на колешката Весна Крстева. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Со распаѓањето на големите земјоделски комбинати во државна собственост, огромни земјоделски плодни површини остана необработени. Со цел надминување на овие состојби, но и за намалување на бројот на невработени лица, кои што по разни основи останале без работа, државата започна да ги издава овие слободни земјоделски површини. Со текот на годините се менуваа условите за издавање на плодното земјиште, за да со зголемувањето на висината на субвенциите се зголемуваше интересот за земање под концесија на што поголеми земјоделски површини. Па така, земјоделци стана и политичари, професори, бизнисмени, чии бизниси немаат допирна точка со земјоделието. Токму поради тоа, многу од закупците и покрај тоа што е незаконски, тие површини ги издаваа под наем на други лица, а тие ги земаа и субвенциите и парите за закуп. Распределбата на земјоделското земјиште е една од најболните теми со кои што се соочуваат македонските земјоделци. 77% од нив сметаат дека има злоупотреби при доделувањето и користењето на Државното земјоделско земјиште. Многу често тоа се узурпирало од страна на локални мокници, се делело под партиски клуч, а за него најчесто не се плакело ниту закупнина. Земјоделците реагираат, зошто кога аплицират, никој не им кажува зошто се одбиени, ниту кој го добил земјиштето. Сите овие констатации се дел од истражувањето кое што го работеше граѓанското здружение Рурална коалиција, водено од фактот што многу тешко може да се најде некој кој што отворено ќе зборува на оваа тема. Изведохме два пилот региони, Пелагонијскиот и Североисточниот Планински регион. Оно за што просведочија земјоделците е дека често пати самото, значи тоа земјоделско земјиште се дава или и да се земе како огромна парцела на оглас,
Затоа што кога станува збор за над 3 хектари, тука веќе имаат и електронска аукција, каде што која што земјоделците речиси и да не ја познаваат, така да најчесто тука учество земаат поголемите комбинати, што веќе добро се запознаени со овие сегменти, и најчесто тие се тие кои што ги добиваат ваксите, значи атрактивни или поголеми слободни парцели. Меѓутоа, што се случува понатамо? Често пати, бидејќи станува збор за оддалечени парцели кои што се од областа каде што тие делуваат, се дава во подзакуп ваквото земјиште, дали е тоа значи на локални земјоделци или значи на локални претпријатија, што согласно законот за државно земјоделско земјиште воопшто не е дозволено. Вели Лилијана Јоновска од Рурална коалиција. Не подобра сликата и во Карбинскиот регион, иако тој и Свети-Николскиот се меѓу првите региони во државата во кој Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство започна со спроведувањето на земјишната реформа. Карбинскиот градоначелник Јордан Насев вели дека со револтот на земјоделците од овој крај се соочил уште во првите денови од стапувањето на функцијата градоначелник. Тој тврди дека узурпацијата на државно земјоделско земјиште има и денес, но се надева дека ќе се стави ред, зошто во спротивно губат не само земјоделците, туку и општините кои што земаат 50% од надоместокот што се плаќа од закупнината, но само во случај ако извршена наплата на 80% од издаденото под закуп земјиште. Еден од проблемите на кои што укажуваат земјоделците е тоа што во подрачните единици на Министерството не можат да ги добијат потребните информации за слободното земјиште во државна собственост и дека најчесто користат информации врз основа на лични контакти или врски со вработените од подрачните единици на Министерството. Таква информација не добивме и ние на нашето барање упатено до Штипската подрачна единица, која што го регулира Штипско-Карбинското подрачје. Образложението беше дека им е забрането да даваат такви информации и бевме упатени директно прашањето да ги доставиме до подпорелот на Министерството. Иако прашањата беа пратени, информациите не ги добивме. Во една од изјавите на министерот Трајан Димковски, одговорот на ова прашање беше дека информациите може да се добијат според законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Сепак, не секој има можност да постапува на овој начин, а според искуството на Рурална коалиција, иако побарале информација на овој начин, сепак не го добиле. Како заменски министер во ова министерство и министерот Цветан Тирфуновски, како што ни изјави, исто така не успеал да ги добие потребните информации за моменталната земјишна политика на министерството, зашто образложението било дека секторот не располага со податоци бидејќи не воспоставен апликативен софтвер и информатички систем во делот на регистрирање и управување на земјоделското земјиште. Сепак, тој на пресконференција обелодени случај во кој едно земјоделско земјиште е доделено под концесија на две различни лица. На 26. декември 2018 година Јупчо Николовски, како тогашен министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, склучил договор за закуп на државно земјоделско земјиште во катастарска општина Нова Бресница Киселавода со лицето ГГ со време трајање од 70 години. На ден 17. јули 2019, овој пат Трајан Димковски, во улога на министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, склучува договор за закуп на истото земјоделско земјиште кој веќе се наоѓа под закуп, овој пат на лицето ВТ. Договорот е склучен без претходно да биде раскинат. Моментално, формално, правно и двата договори се во сила. Трајан Димковски го прекршил законот и постапките за процедурите се прекршени уште во процесот на објавување. Имено, пред воопшто да биде објавен оглас, Министерството преку допис мора да ја контактира подрачната единица во населеното место каде што се објавува огласот и со цел да се информира дали конкретното земјиште претходно е веќе дадено на оглас. Вели Трипуновски, тој тврди дека процедурите се прекршени уште во процесот на објавување. Пред воопшто да биде објавен огласот, Министерството преку допис ја контактира подрачната единица во населеното место каде што се објавува огласот, со цел да се информира дали конкретното земјиште е слободно или под закуп. Во конкретниот случај не е пуштен допис до подрачната единица во Киселавода, која што е надлежна за овој случај. Нови обвинувања реагираја од Министерството во кое што тврди дека формално правно собственик е лицето кое што прво го склучило договорот, останатото е недоразбирање. Менаджирањето на државното земјоделско земјиште треба да се додели на општините, смета карбинскиот градоначелник Јордан Асев. Ние имаме капацитет да менаджираме со земјоделското земјиште и мислиме дека ќе бидеме многу подобри домакини доколку нашето земјиште кое што е на територија на општина Карбинци се грижиме за правилна распределба, контрола и надзор на сето земјиште.
Факт е дека сега имаме узурпација на земеделско земјиште, факт е дека има големи површини кои што не се обработуваат, меѓутоа имаме реални проблеми во катастарот. Вели Насев, и покрај новите огласи за распределување на земјиштето, додава Насев, земјата и понатаму се узурпира, посочувајќи и некои од локациите. Земјоделец од Карбинско, кој што обработува земјиште од овој атар и кој сакаше да остане анонимен, признава дека и самиот, освен на своје, работи и на узурпирано земјиште. Вели дека во овој регион има најмалку 60 на узурпатори, кои користејќи најразлични начини, успеваат да го изиграат законот. Оваа ситуација, според него, се должи и на тоа што поради изминати договори, веќе 5 години не се распишувал повик за подпишување на нови. Нашиот соговорник и на кој член на Комисија за распределба на земјоделско земјиште во државна собственост, но вели дека истата одлучувала за други региони, не за Штипско-Карбинскиот. Со новите јавни повици, кои што се во тек, еден од нив дава можност земјоделците сами да ги откриваат слободните земјоделски површини, кои не се евидентирани, а се државни. Според Насев, земјоделците успеале да лоцираат околу 200 до 300 хектари земјиште, но дали истите ќе бидат земени во обзир, не успеавме да добиеме одговор од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. И додека некои од земјоделците преку овој оглас гледаат можност да дојде до земјиште, други гледаат нов начин на корупција. Ово укажува дека Министерството нема евиденција колку слободно земјоделско земјиште има. Паралелно има и голем број мали парцели до половина хектар кои веќе се узурпирани, а државата не води евиденција, што значи не се плаќа било каков закуп. Вели нашиот соговорник Сашко Трајков, земјоделец од Струмичко. Градоначалникот на Свети Никола Сашо Велковски вели дека во координација со потрачната единица на Министерството постојано се прави контрола и дека во Свети Николско повеќе нема узурпација. Ако ги земеме во обзир сите овие договори што има скучено, значи за 1200 хектари, ако земеме по просек дека 90 евро по хектар е киријата за земјоделското земјиште, тоа негде околу 100.000 евра на годишно ниво се губи на ниво на општина, односно на ниво на па и на буџет на државата. Додава Велковски. Земјоделците сметат дека доколку инспекторите излегуваат почесто на терен, состојбите би биле поинакви. Според директорот на Државниот земјоделски инспекторат Зоран Шапорич, инспекторите биле постојано на терен и дека само во 2019 година имале вкупно 49.000 интервенции. Комисија во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство е телото каде што инспекторите кои што утврдуваат неправилности ги испраќаат пријавите и ако има прекршување, тука се донесува одлука за глоби. Најлесно е велат инспекторите кога прекршителите, тоа се узурпаторите, ке се фатат на лице место. Ако се утврди дека површината што обработува концесионерот одстапува од договорот, се донесува решение за повлекување од узурпираните површини и се покренува постапка за глоба и постапка за раскинување на договорот. Ако инспекторот открие дека на земјиштето дадено под концесија го обработуваат други лица, во тој случај не се утврдува глоба, туку предлог за раскинување на концесискиот договор. Ако се фати правно или физичко лице да узурпира државно земјоделско земјиште кое не е дадено под закуп, тогаш освен глоба се издава и решение за враќање во првобитна состојба на земјиштето. Познавачите на состојбите велат дека токму во оваа алка се користи моментот за продолжување на узурпацијата. Решенијата од најразлични причини не се издаваат веднаш, па користејќи го ова, узурпаторите се продолжуваат со своите активности, ако и по предходно поднесени решенија, узурпаторите не постапат по донесените решенија, постапките преминуваат во судските инстанци. Во однос на земјоделското земјиште во државна собственост се информира Шапорич, во 2019 година биле извршени 2400 надзори, донесени се 80 решенија за констатирани неправилности, 302 решенија за едукација, 68 платни налози. Поднесени се 7 кривични пријави за противправно користење на државно земјоделство. Земјиште согласно законот за земјоделско земјиште и согласно измените на законот на кривичниот законник, 7-4 се поднесени против НН Сторител, каде што обвинителството заедно со ФВР треба да преземе мерки, односно треба да известа до каде постапля. Додава Шапорич. Една од забелешките во извештајот на Европската комисија во делот за земјоделие и рурален развој е дека треба да се разгледаат разликите помеѓу вкупни
вкупната земјоделска површина и декларираните земјоделски парцели. Земјоделците се прашуваат дали гломазната бирократска машинерија во Министерството ќе стави крај на коруптивната земјоделска политика, која што ги одвраќа сериозните домашни и странски инвеститори, или понатаму ќе биде само машинерија за распределба на субвенциите и за оние што заслужуваат и за оние што тоа не го заслужуваат. Ова е само еден аспект на коруптивните појави со кои што се соочуваат македонските земјоделци. Таа продолжува и на повисоко ниво, кога сериозни инвеститори со сериозни бизнис планови се соочуваат со елиминирања поради грешка во насловот, незаверена лична карта, печат и слично, а за сето тоа да нема каде да се пожалат. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку Агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Сигурен земјоделец е само осигурен земјоделец. Најголемиот осигурител во областта на земјоделството, СН Осигурителен брокер, започна со осигурување на посеви и плодови за сите земјоделци. Нудиме најповолни услови и цени. Контакт телефон 15770. СН Осигурителен брокер АД Битола. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Млекара Георгиеви, кремасти и млечни, единствени и квалитетни. Млечни производи со традиционални и нови вкусови. Млекара Георгиеви. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Те слушнавте историјата. Весна Крстева е во Штипското студио. Весна, земјоделците укажуваат на повеќе случаи на сомневање во корупција, трговија со влијание. Можат ли да бидат докажани во пракса или во текот на твоето истражување? Какви се твоите сознанија? Здраво, Сторле, поздрав и од мене, секако и до сите слушатели што ја следат емисијата. Оно што е поместено во историјата е само дел или еден аспект на оно што се случува во земјоделието. Велиме корупција, узурпација на земјиште, тоа не е ништо ново, постои и го знаат сите. Но дали треба да биде тоа така и кој зошто го дозволува, тоа беше прашањето на кое што требаше и да дадеме одговор и секако истото да го посочиме. Оние што се засегнати баш и не сакаат да зборуваат јавно, примерите што се посочуваат и не се и лесно за докажување. Уште повеќе што институциите не остана затворени, а некои од нашите прашања остана без одговор. До Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство упативме неколку прашања на кои што иако ни беше ветено дека ќе ги добиеме, во текот на вчерашниот ден сепак ние не ги добивме. Така, на пример, дојде, да, треба да дојде министерот, да најавам, се, да, за земјоделие, шумарство, Димковски. Се надеваме дека ќе добиеме одговор, еве, како на пример, не добивме информација колку е вкупната површина на земјоделско земјиште со кое што располага Штипско-Карбинскиот регион, каде што и го локализиравме, нели, истражувањето, колку се издадени, колку не се издадени, зошто одредени земјоделски површини не се издадени, зошто се чуваат и така натаму. Коментарот на земјоделците беше дека таква информација нема да добиеме, иако кога станува збор за поединечни селски атари, жителите добро знаат кои земјоделски површини се во државна собственост, но не ги знаат баш добро и причините за одредени површини кои што се чувале и не издавале. И не само узурпација на земјиштето, тука се и распределбите на тоа земјиште, се издават земјиште
земишта кои што се узурпирани, се обработува од други лица, концесијата не се плаќа, туку парите оделе во джебовите на одредени политички мокници и покрај тоа што незаконски добиените површини се под концесија, се издаваат на други лица или воопшто не се обработуваат, а се земаат субвенции. Пари се земаат за зелена нафта и како што велат земјоделците имаат истите и предност при откуп на производството. Нели реагираат и општините кои што со неплаќање на концесиите губат доста пари што треба да се слеат во нивните буџети. Факт е дека со години се менуваат и условите, тоа го признаваат и земјоделците. Околу издавањето на државното земјоделско земјиште се нудат поголеми поволности, можности за инвестиции, субвенции, зелена нафта. Покрај тие што работат одговорно, мора да се провлечат и оние за кои инвестицијата е само една викендичка и обична настрешница, додека пак сериозни заинтересирани инвеститори, влегувајќи во лавиринтот на трумата бирократска машинерија, доаѓајќи до крајната инстанца на комисија, се одбиваат за обични технички грешки без можност за жалба или додека истата се реализира, срекните добитници веќе ги имаат склучените договори. Провести за ова сето ќе зборуваме. Да. Се надам дека во текот на емисијата од гостите ќе добиеме одговори со кои што ќе се дообјаснат некои работи за состојбите околу темата која што ја работевме. Крстева, следи Facebook, следи прашања од слушатели, гледачи, чатот, следи го Twitter и така натаму. Секако. Во студиото тука во Скопје е професорот Драги Димитријевски. Професоре, како сте, добро? Благодарам, добро. Благодарам на поканата. Вие сте професор, беа споменати професори тука, да не сте вие не уживател на такво земјиште, такви концесии? Не. Не сум уживател. Дури нешто што татко ми го поседува, не го обработувам. Мала површина ја обработуваат моји роднини, така да воопшто не размислувам нити досега, нити одсега да се занимавам со... Долго време сте професор, овие работи не ви се непознати, ги слушате постојано. И кој е вашиот одговор? Так. Студентите ве прашуваат тоа? Па, видете, студентите, да, поставуваат прашања, се може би не баш во оваа насока, меѓутоа се заинтересирани, бидејќи тие студираат на Факултетот за земјоделски науки и храна, нивната професија утре ќе биде дипломирани земјоделски инженери, кои што дел од нив секако треба да си го најдат своето место во користење на ова, ајде да речем, и државно земјоделско земјиште, и да бидат, и земјоделството да биде еден од тие стопански области, стопански области, кои што ќе придонесат исто така за зачувување на населението, посебно на младите во нашава држава. Проблемот со земјоделското земјиште, значи, нити е нов, нити е сегашен. Значи, јас вака би гледал на сета оваа состојба. Знаете, сигурно сите до сега што креирале политики и што се креираат и што ќе се креираат натаму, тргнуваат со, може би, добри намери да исполнат една од целите на земјоделската политика. Не само нашата, таа и европската, значи да се одржува, да се користи одржливо земјоделското земјиште како основен ресурс за земјоделско производство. Земјоделското земјиште е ограничено, земјоделското земјиште е неподвижно и земјоделското земјиште е неумножливо. Да. Тоа е даден ресурс кој што државата треба најрационално да го користи. За жал, можам да кажам дека во она време кога јас студирав во 80-тите години и кога ги следев, кога станав асистент на факултетот и кога почнав да ги следам состојбите со земјоделското земјиште, ние имавме 666.000 хектари обработливо земјиште. Денеска, ако ја погледнете статистиката, посебно структурните истражувања за структурата на фармите, ќе видиме дека тоа е некаде 60% од она што сме го имале. Значи, денес вкупно земјоделско земјиште во република, во држава наша, во Република Македонија, се обработува некаде околу, јас не верувам дека надминува 400.000 хектари.
Што се должи тоа? Узурпирано тоа, или тоа, не се употребува, не се обработува? Најголем дел тоа земјоделско земјиште, значи што се обработуваше, беше најпрво се обработуваше приватното земјоделско земјиште, многу повеќе. Сега голем дел од тоа приватно земјоделско земјиште веќе го гледам. Социализмот и приватното. Да. Не само комбинатите што беше. Значи тогаш си се обработуваше и приватното земјоделско земјиште и комбинатите. Ние некаде според податоците имаме околу не повеќе од 200.000 хектари државно земјоделско земјиште. Другото и во социализмот си беше во приватен сектор. Значи најпрво сето започна можеби со намалување на површините со процесот на приватизација во 90-тите години. Знаете дека во земјоделството приватизацијата започна малку подоцна. Да. Комбинатите најпрво се требаше да извршат преструктурирање, но пред тоа лично сум учествувал во една студија за земјоделското земјиште кое што го користат комбинатите и имаше став и одлука дека 15% треба да се ослободи тоа земјоделско земјиште што го обработуваат комбинатите и да се подели на приватни земјоделци кои што се заинтересирани. И тогаш, да ви кажам, во тој период, во тоа време, земјоделското земјиште се обработуваше и на понеквалитетните класи, во повисоките, на повисока надморска височина. И тогаш најпрво што комбинатите се ослободија беше тоа земјиште фактички. Во тие понеквалитетни класи и по непријатни услови за земјоделско производство. Потоа еден период остана да тоа земјиште се распределува, дојде периодот на приватизација на комбинатите, знаете, ниту еден од нив не обстои, стана за губари, и тоа земјоделско земјиште почна да се дели, почна да се делат големи површини, уште од тогаш започна процесот на оно што велиме, го закупува големи површини, закупува мал број луѓе, што се случуваше, па се дава во подзакуп, значи. И сето тоа некаде во се донесе нов закон за земјоделско земјиште, сега дали беше 2008-2009, кога, да речеме, се стави еден, намерата беше, значи, и се направи, би рекол, еден подобар ред во неговото управување. Секако натаму следеше периоди на подобрување и на тој закон, на процедури за издавање на земјоделско земјиште. Оно што може би, знаете, ние од аспект на наука го зборуваме, е не добрата пракса да едни убаво уредени земјоделски површини, така наречени блокови, се цепкаат, се растураат. Многу меѓи. Имаше еден странец, каже, толку меѓи, шетајки низ Македонија, нема видено во ниту една држава. Значи, неуредено. Ние денес имаме состојба дека близу 80% од семејните земјоделски стопанства имаат површина до 2 хектара. Тоа е многу малку и тоа е системската слабост на македонското земјоделство. Со стандарди светски, европски? Многу малку. Значи, најмали европски имаат некаде грците, 4 до 5 хектари. Меѓутоа, ако ги земеме британците, што се до 70 хектари, германците 40 на хектари. Бугарите и они се... Бугарите и они едно време тргнаа во расцепкување, меѓутоа некако се собра, се смири таа состојба и сега тие имаат релативно подобри, би рекол, подобра структура на тоа земјоделско земјиште. Знаете, ова расцепкување придонесува до така наречената, ние ја нарекуваме во земјоделството, економија на големина. Знаете, кога имате мали парцели и овие 2 хектара што ви ги спомнав, и тие се разделени на 8 до 10 парцели. Значи тоа е уште поголем. Трошокот на обработување е поголем. И затоа ние имаме проблем со постигнувањето на конкурентноста, со зголемувањето на конкурентноста, бидејќи едно е кога ќе произведувате на голема површина, ги намалувате трошоците по единица производ. Затоа што ќе прави некаде 0,2 хектари е просечната големина на парцелата. Знаете, тука тој со тракторот повеќе врти него што троши за основна обработка на почвата. Со денационизацијата се врати нешто? Со денационизацијата, да. Се врати. Ама се врати на луѓе кои што го обработува или они одма се ослободи от тоа?
денационализацијата им, тие се ослободија, веројатно дел од нив зема и пари, дел од нив можеби, не знам, на друг начин го решава со врзници. Значи не сум го следел целиот тој процес, знам дека мислам кај нас денационализацијата е завршен процес, завршена постапка. Она што можеби малку задоцни со целиот процес на приватизација и на сето тоа, беше враќањето на површините на вистинските корисници. На времето, 50-те години, кога се создавале комбинатите, кога се создавале блоковите, колективи, знаете, задруги, како да, бе, да, кога се создавале, на дел од луѓето, кога им биле зимани тие парцели мали за да се окрупни, ага, им било давано друго земјиште. Меѓутоа, него не сите го регулирале катастарски. Ние имаме голем проблем со катастарот. Значи, нерешени имотноправни односи во катастарот. Значи, сега тие луѓе, кога си бараат имотен лист, нивните површини се наоѓаат некаде во средина на блокот. И се уште тамо им се води земјоделското земјиште. Некој... Сакајки, значи, тие да си го регулираат сето тоа, бидејќи имаат земјиште кое што го обработуваат, ама не се води на нивно име. Знаете, и тоа е една од значи, аномали, сите аномалии и проблеми. И тоа мислам дека се решаваше, не знам докаде е стигната постапката, има луѓе кои што се уште може би се наоѓаат во ваква состојба. Значи, јас кога им предавам на студентите за аграрна политика, велам дека најтешкиот дел од земјоделската политика е земишната политика. Затоа што тамо, секаде, чепкањето во земишната политика задира во имотноправни односи. Целиот систем на земјоделството зависи од земјишната политика, каков ќе биде. Има и кај земјоделското земјиште, како и становите на повеќе ими да се... Да, има, затоа што да речеме парцела, една парцела, бидејќи ние според законот не може да се дели кога ги наследуваат, па ги наследуваат двајца, тројца наследници, па наследуваат потоа ако некој почине од тие наследници, па и неговите деца, и секогаш на имотниот лист на парцелата гледаме повеќе собственици, и тоа е еден од проблемите. Меѓутоа, комплексна работа, треба и закон за наследство, многу комплексна закон за наследство, закон за одоначување. Ние немаме денеска данок на земјоделското земјиште. Собствениците на земјоделско земјиште не плаќаат, тие се ослободени од данок. И сега, видете, значи, јас сум зборувал за тоа повеќе пати, дека сето ова што се случува со земјоделско земјиште е како резултат на, може би, еден помал капацитет кој што постои, меѓутоа, за да се надмине оваа работа, ние мора, сакале или неќеле, за овој ресурс, кој што е многу битен во државата, мора да создадеме инструмент, односно да создадеме институција која што исклучиво ќе се занимава со земјоделското земјиште, значи со целокупното земјоделско земјиште. Ние имаме искуство во тоа, значи на времето се викал фонд, и денес како ги прашате земјоделците чие е ова земјиште, тие нема да ви речат државно, фондово е тоа. Значи, по старите луѓе зборуваа за фондовото земјиште. За пандан немаме на таква институција? Немаме таква институција. Јас се залагам да се формира агенција за земјоделско земјиште, значи, која што ќе управува со земјоделското земјиште, со целокупното земјоделско земјиште. Видете, зашто зборам со целокупното земјоделско земјиште? Има земјоделци или собственици на земјоделско земјиште кои што го имаат земјоделското земјиште, не го обработуваат. Добро. Нема и кој да им го обработува. Нема никого на кого да го дадат. Може би стои необработен. Таа агенција, она ќе си го... Точно. Таа агенција, значи не само што ќе има да таа агенција тоа земјиште го издава. Меѓутоа, ние имаме закон за консолидација на земјоделското земјиште. Односно, да ја подобриме структурата на земјоделското земјиште. Ова што ви велам, 0,2 хектари по парцела имаме, значи да се консолидира. Значи да се избришат мегите, да се разменат може би, да се купат, меѓутоа во моментот немаме буџет за таа работа, но сето тоа го прави сега една, би рекол, во Министерството еден сектор за земјоделско земјиште, што не е тоа функцијата негова. Значи, секторот треба да креира политики земјишни, но управувањето со земјоделското земјиште мора да има институција. Да, имаме слушател. Добар ден, повелете. Ве слушам. Режија? Го изгубивме слушателот? Нека се јави повторно. Професоре?
Значи, една ваква институција ќе доведе, значи, до забрзување на тој процес, ќе го размрда пазарот на земјоделското земјиште. Знаете, еве, агенцијата што друго може да прави? Имате земјоделско земјиште кое што тешко може да го продадете, нема купци. Може некој сака да го продаде тоа земјоделско земјиште. Агенцијата, доколку би откупила такво земјоделско земјиште, едно, две, три, и создаде поголема парцела. Знаете, има заинтересираност. Беа спомнати инвеститорите, странските инвеститори. Тие се заинтересирани, меѓутоа не се заинтересирани за мали парцели. Има ли сега човек што сака да вложи во тоа, да има карта на која што ќе знае во Македонија? Тоа е слободно, тоа земјиште е такво, тоа земјиште е окей ли? Па видете, тоа во Министерството има изработено база на податоци, систем ЕЛПИС се вика. Тоа е систем кој што ги снима парцелите, ги знае кои се парцелите. Меѓутоа, сето тоа зависи од, ви кажав, од ова што и спомнато беше и во истражувањево, за таа една слабост, каде што нема систем за водење евиденција за земјоделското земјиште. Значи, не се знае целосната состојба кој е земјиште е издадено. Еве и овој случај што беше спомнат за два пати издавање на исто земјиште, е дел од сите тие проблеми. Значи, доколку сакаме успешно да управуваме со земјоделското земјиште, ние мора да ги зајакнуваме, значи, институциите и да се формира една ваква институција што сериозно ќе се зафати. Ќе си создаде регистер, ова што го кажавте вие, да каже каде има земјиште слободно и така натаму, и да води сметка и за издавање, и за прибирање на закупнините. Со закупнините да се формира надзор, еден да буџет, надзор да прави, буџет да се дали формира, ги, да купува, да продава земјоделско земјиште, сето тоа ќе биде во како една од активностите на таква една агенција. Имаме можност малку пошироко да ја слушнеме од Руралната коалиција Лилина Јоновска околу истражување кое тие го имат како коалиција спроведено на оваа тема, па да слушнеме уште неколку интересни податоци, заклучоци кои што произлегле како резултат на ова истражување. Лилијана Јоновска, Рурална коалиција. Многу тешко може да отворено да најдете некој кој што ќе говори за оваа тема. Беа платени скупно со земјоделци, кои што одговараа во глобална прашања поврзани со процесот и со начинот на зелување на земјоделското земјиште. Со тоа што секако, прашалниците беа анонимни. Последниве години интересот за доделувањето на државното земјоделско земјиште е многу поголем за разлика од минатите години. Над 50% да аплицираат за површини од 5 до 15 хектари. Тоа значи дека полека како земја може би тешко оди, меѓутоа сепак се движиме кон она што се нарекува окрупнување како на земјоделското производство, така и окрупнување на самото земјиште. А на прашањето како најчесто ги добиваат информациите за објавени огласи, кои се тоа парцелите за кои што може да се аплицира и така натака, дури половината од нив, односно 48%, тоа го добиваат преку лични врски или контакти кои што ги имаат, што значи дека овие податоци се уште не се доволно јасни и транспарентни. Одредени преработувачки капацитети, или тоа се комбинати, често пати го земаат слободното државно земјоделско земјиште во други атари, односно, например, конкретно Тетово, во Пелагонискиот регион има доста моќници кои што стајале да земат дел од парцелите кои се наоѓаат таму. Според земјоделците, значи, не е во ред. Бидејќи станува збор за поголеми капацитети, многу, значи, тешко со нив може да се избори било која битка. Едноставно останува така и да се гледа како земјиштето се изурпира или од година на година се навлегува дури често пати во парцелите на земјоделците за кои што имаат соодветни имотни листови, или па се узурпира целото слободно земјоделско земјиште. Кога станува збор за над 3 хектари, тука веќе имаат и електронска аукција која што земјоделците речи си да не ја познаваат, така да најчесто тука често земаат поголемите комбинати или, значи, поголемите преработувачки капацитети кои што веќе добро се запознаени со овие сегменти, и најчесто тие се тие кои што ги добиваат атрактивни или поголеми слободни парцели. Меѓутоа, што се случува понатаму, често пати, бидејќи станува збор за оддалечени парцели кои што се од областа каде што тие делуваат, се дава во подзакуп таквото земјиште, дали е тоа, значи, на локални земјоделци или, значи, на локални предпријатија, што согласно законот за државно земјоделско земјиште воопшто не е дозволено, односно оној кој се учествува на огласот и го добива земјиштето е обврзан да го работи истото, а во никој случај да се дава во подзакуп. Дел од парцелите кои што ние самите ги посетивме, има голем дел од тоа државно земјоделско земјиште кој што воопшто не се обработува, а доколку пак пребарувате
вонос на базите на податоци дали се земаат субвенции за тоа значи земјиште, тој дека значи исто се насадено со одредени култури и за тоа секоја година се земаат субвенции, а на терен ситуацијата е сосема различна. Нема доволно инспекцијски надзор или нема инспектори кои што значи тоа би можеле да го контролираат, соодветно значи да го пријават и на таков начин да тоа земјоделско земјиште и се одземе. Истакнува дека без оглед на тоа која партија, за која партија станува збор, која што е на власт, најчесто се случува да земјоделското земјиште се добива по партиски клуч и често пати се случува да и во рамките на склучувањето на договорите има обврска закупот да се плаќа за претходната година, наредната година за 31 јули. Меѓутоа, за закупот не се плаќа, се толерираат и понатаму самите значи закупци и не им се одзема земјиштето кој што веќе го добили, иако јасно стои во закон дека доколку закупнината не се плаќа навремено, треба земјиштето повторно да се врати во собственост на државата, помисно значи да се раскине договорот. Она на што апелира исто така значи е да профункционира таа ревизија на државното земјоделско земјиште, која што особено она што имаме како податоци оди во источниот регион, Атарот, значи некој околу Свети Николе, Штип и така натака, значи тој дел веќе се раскинуваат договори, така да повторно тоа земјиште се објавува. Таа ревизија не е подеднакво застапена во сите области, така да профункционира таа ревизија на секаде. И исто така, она што беше најзначајно е што кога се објавува огласот, може да огласот, значи да го најдете и на интернет, достапен е, меѓутоа самите парцели, кои парцели се во одредените атари, најчесто тоа не се објавува или се објавува исклучиво само на огласна табла на подрачните единици во Министерството за земјоделство и тие парцели обично стојат 2-3 дена пошто се трга значи самиот лист, така да многу тешко може да дојдете до информација точно кое земјиште е слободно за прв пат, бидејќи земјоделците исто така имаме ние едно прашање кое што говореше дали подрачните единици или воопшто Министерството за земјоделство врши консултации на терен пред да се објави огласот, односно за да се знае точно кои се слободни парцели, затоа што земјоделците патуваа пак и на тоа дека често пати одредени парцели се чуваат како слободни, односно че се дел од државното земјоделско земјиште, меѓутоа не се доделува. Е сега, за прв пат последниот оглас кој што Министерството го објави, беше објавен на таков начин да може самите земјоделци да пријавуваат одредени значи, парцели, пред неколку месеци имаше, мислам дека над 60 на нови вработувања, но значи нови инспектори кои што ќе треба да работат на терен. И исто така имаше одредени измени на законот за државното земјоделско земјиште, каде што досега беше доколку еднаш се добие одредено државно земјоделско земјиште, немате право да апликирате на наредните огласи. Сега пак се дозволува, значи до 10 хектари додека да се направат, да може да апликирате на секој значи нареден повик, што исто така претходно не беше случај. И кај младите значи земјоделци, односно во првите 3 години имаат оној грејс период да не се плаќа закупнина на државното земјоделско земјиште кој се го добија. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк _ Facebook. Канал 77.мк _ YouTube. Оде понатаму, ја слушнавме Лилијана Јоновска од Коалиција Рурална. Влезе тука во студиото и нашиот втор гостин, министерот за земјоделие и шумарство, господин Трајан Димковски. Господин Димковски, слушнавте кој се, веројатно го знаете ова истражување, ги знаете резултатите, кои ви се одговорите, еве сега имате можност да ги кажете. Јас можам да прочитам, еве, например, има реакција за транспарентноста. 3 дена па се тргаат пред подрачните единици за парцелите, ги нема на интернет, ревизија, не се следи реализирањето на обврските. Има некои кои што не плаќаат закуп, а сепак не им се одзема земјиштето. Повелете. Благодарам. Значи вака, огласите кои што се објавени пред неколку години денеска може да се видат на интернет, се уште постојат. Значи не е тоа дека се трга. Предпоставувам дека она што е забелешката дека на огласната табла во подрачната единица ако ги стават инаку на интернет на веб страната на министерството се уште стојат и кога се поставува. Веројатно мислиш на помалите парцели не се така го разбрав јас. Во ред бидејќи него слушнав од почеток, нели, но еве
би дообјаснил само во некои делови во кои што беа споменати, но не да објаснети, во делот на измените во Законот за земјоделско земјиште, каде што досега, доколку добиевте земјоделско земјиште до 3 хектари, дали без разлики на јавен повик или на јавен оглас, не можевте повторно да аплицирате повеќе. Инаку, сега со измените, додадена е можноста да максимално што може да се аплицираат, значи со мали парцели, со мали површини, до 3 хектари, површината максимално да биде до 10 хектари едни земјоделци. Инаку, оној вториот дел околу ревизијата, која што ние, само да напоменам, дека е една главна, ако може да кажеме така, главен настап, уште кога бевме техничка влада, токму се заложивме за, и ветивме дека ќе направиме една ревизија на државното земјоделско земјиште, како е доделувано. И поврзано исто така со ова истражување што беше спомнато од Лилјана, во делот да се плаќаат па не па ги толерирале и слично, крајниот рок ако е поминато они не платиле е, така, пак се толерира. Значи само да напоменеме дека вклучувајќи го овој период од 2 и пол години се раскинати негде 600 договори поради неплаќање, или доколку, значи, услови за да се раскине еден договор е доколку не го почитува, а тоа е, значи, доколку не плаќа редовно. Или вториот дел е при инспекторатот, односно Државниот инспекторат за земјоделство, доколку тие установа дека тоа земјиште кое е под договор, а не се обработува според планот, бидејќи за да добиете државно земјоделско земјиште мора да имате и бизнис план, без разлика за тоа се дава дали е 15 години, 30 или до 70 години, и тоа е условот кога може да се раскине договорот. Значи, за овие 2,5 години се раскинати 600 договори и некаде 6000 хектари ослободено државно земјоделство. Нема доволно инспектори. Тука имаше интересна информација поради правишта застапеност, некои компликации. Кој е проблемот? Не се пријавуваат за работа? Што? Нема доволно кадар? Не можете да вработите финансии, ви прави проблеми. Така, после подолгу време. Никој не сака како инспектор да работи, се плашат на терен да ги натепа, макар што обратно. Не. Многу меракли има за работа во инспекции поради други работи. Значи пред нова година, сега мислам ноември некаде, ако не и декември, се објави оглас во Државниот инспекторат за земјоделство за вработување на нови инспектори. И тоа е факт дека има недоволно инспектори на терен за да може да ги обслужат сите потребите. На бидејќи само овие инспектори, да кажеме, тие не работат само посета, односно следење на договорите за државното земјоделско земјиште, имаат и други обврски. Бидејќи тука е многу битно поврзаноста и ефективноста према бизнис секторот. Да. Бидејќи зависи контрола, извоз, сертификати и слично. И верувам дека таму ќе биде малку подобра состојбата околу бројот на инспекторите. Се со цел за да дојдеме до една поефективност кога зборуваме за и за одземање за контроли и оној дел би сакал да го искоментирам каде кажа дека се дава во подзакуп бидејќи тоа е еден реиздавање како се да реиздавање тоа е забрането да не сме. Значи имаме состојба каде што некој го има земјоделското земјиште обично тоа се некои поголеми површини и тоа се некои би ги рекол од при транзицијата некои фирми кои се откупени, кои што се нашол некој го земал под закуп, со години видел дека од тоа не може да прави бизнис и си нашол пат токму ова да го реиздава, но голем проблем е тука што не може да се лезе во трагот, бидејќи тие кога го реиздават прават договори со одредени земјоделци за користење на механизацијата. И немаат никаков. И сега ваквите случаеви, за да се открија дека се издава во подзакуп, мора и тој што го зема во подзакуп да даде изјава да каже дека да, тој ми издава, му плаќам кирија на него и слично. Бидејќи, да кажеме, собственикот на договорот си плаќа редовно кирија, концесијата. А при издавањето немат никакви договори, односно ако има договор, тогаш е користење за механизацијата дека овој му прави услуга. И тука доаѓаме во една би рекол, лоша ситуација, тешко е докажливо сето ова, а и ние кога одиме на терен, исто ги слушаме и овие коментари, затоа ги повикуваме, ајде заедно да застанеме и да го решиме ова. Чо не усно си го прават тоа пост. Трајан Димковски, министерот за земјоделие во студиото и професорот Драги Димитриевски, ги повикувам сите слушатели, кои што се корисници на земјоделско земјиште, кои што се земјоделци, кои што сакаат да бидат земјоделци, нека поведат, нека се јават со прашања, со коментари. Тука се гостите, на се што ќе прашате, на се што ќе искоментирате, ќе одговорат и тие ќе дадат коментар. Имаме реклами, па се враќаме со прашања кои што се испратени досега на Facebook,
на Твитер со колешката Весна Крстева. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Сигурен земјоделец е само осигурен земјоделец. Најголемиот осигурител во областта на земјоделството, СН Осигурителен брокер, започна со осигурување на посеви и плодови за сите земјоделци. Нудиме најповолни услови и цени. Контакт телефон 15770. СН Осигурителен брокер АД Битола. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Млекара Георгиеви, кремасти и млечни, единствени и квалитетни. Млечни производи со традиционални и нови вкусови. Млекара Георгиеви. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Весне, што има? Еве, столе, доста голема полемика вака се разви на социјалните мрежи во врска со нашата тема, берем до сега. Се поставуваат прашања, се дава констатации за состојбата, а јас би почнала со еден коментар кој што беше ставен по сторијата, објавената сторија, на прашањето во чии раце е земјоделието, одговорот во чии раце е инструментот, во рацете на музичарот или во рацете на тој што му лепи на музичарот. Име тоа е првиот коментар кој што е сакав да го споделам. Инаку констатации, прашања до кога власта ќе дава субвенции на за собственост, а не на производ, како во сите цивилизирани земји, едно од прашањето. Вака намерно се уништува земјоделието и ги земат парите од субвенциите, оние кои што не ги заслужуваат, барем во некој нели случај. Слушаме, во Македонија, сега конкретно, не знам точно за дали е лоциран, да. Имало тепачка, порано се плакело на ВМРО, а сега на СДСМ на пола цена од државното и тие пари, или со тие пари што се плакеле на некои политички мокници, се купувале гласови за време на изборите. Сега, дали е тоа вистина, дали колку има сознание министерот, понатаму констатации само марихуана да се дозволи, да се одгледува, тогаш ќе цвета бизнисот. Слушаме во Македонија, добро, тоа го веќе прочитав, имаме прашање и до професорот зошто се увезуваат болни садници, па во втората година е со заболен врат и дава плодови намалени за 30-50%, зошто набавуваме глуво семе, зошто средствата за заштита се гола вода. Законот за земјоделство има слабости, повеќе се намерни, зошто се бара банкарска гаранција од 3-5% се плаќа од вредноста на земјиштето, кога закупот е фактички концесија, која е пак јавна давачка, ја наплатува УЈП во присилна наплата. Зошто заверка пред нотар, кога се склучува документ пред државен орган, не треба нотар. Тоа е спротивно со законот, очите на државниот чиновник се поверодостојни од очите на нотарот. Прашање програма за користење не е потребно, норми за добро користење мора да се воспостави со уредба. Еве, за почеток, дел од тоа што е начати на како коментари, ќе се вклучиме подоцна, еве, со по-конкретни прашања. Благодарам. Господа, повелете. Професоре, министре, само малку понапред до микрофонот. До вас имаше 3-4 прашања. Професоре, па после министерот нека размисли малку повеќе. Видете, болни садници, болни себе, болни садници, заштитни средства. Видете, тоа
има обврска секој увоз да биде исконтролиран. Има фитосанитарни инспекции кои што на границата земаат примероци и ги испитуваат. Второ, имаме ние, нели, тие бела или зелена листа, сега министрот ќе ме поправи, може би, од Европската Унија, каде што ние увезуваме семе со сертификат издаден од орган од државата на Европската Унија, кој што гарантира за квалитетот. Дали во некои случаеви, може би, се прекршува ова, нелегално се увезува и така натаму, тоа е веќе друго прашање кое што веројатно повторно се враќаме на она што е контролата, капацитетот за да се следи сето тоа и така натаму. Таа институционална поставка. Таа институционална, би рекол, слабост или ова што зборувавме дека нема доволен број инспектори. Тука секако дека надзорот треба да биде за... Кој ги контролира инспекторите? Тоа е сега тука во делот на организацијата, нели, на целиот тој инспекторски совет и така натаму. Да. Сигурно дека постојат стандарди, ние имаме Државна фитосанитарна лабораторија која што ги следи сите овие состојби, имаме дадено овластување на институциите научни, на факултетот има овластување кој што е овластен да ги контролира состојбите со садниот материјал, со семенскиот материјал, почвата заштитните, ова, вештачките ѓубрива, заштитните средства се контролираат, така да тој систем, да речеме, ако гледаме како е поставен во правилници и на хартија, што би рекле, е уреден, меѓутоа сигурно дека оној вториот дел, значи спроведувањето, ке треба да се работи на тамошно зајакнување. Треба да се работи и на подигнување, може би, и на свеста кај земјоделците, знаете, да купуваат од овластени производители, увозници и така натаму. Се случува да, ете, поевтино е може би во некој од соседните држави, па да увеземе и на тој начин да на крајот го платиме поскапо сето тоа, бидејќи посебно кај долгогодишните насади, како што рекува садниците, како рече, се криват во вратот, значи таму е посебно сериозно прашањето, бидејќи се вложува 3 години. Рачунете, тој вложува во садници, родот го добива после третата година и он кога веќе ќе почне да дава род, веќе настануваат сериозни проблеми кога не може да ги врати инвестициите и тој запаѓа во една сериозна криза. Затоа сето ова, значи, натаму треба да се оди на зајакнување на контролниве системи и мислам дека можеме да ги изградиме тие капацитети, секако, знаете, државата е скапа работа, меѓутоа, ако сакаме држава, тоа мора да се плати. Министре, имаше некој прашање за вас. Да, ова што стално... Нотар, што имаше? Да, ги забележав јас. Често кога одиме на терен и се случува ово, и тоа со години се повторува, зашто се дават субвенции на површина, а не на производство. Тоа беше едно прашањава. Мора да пояснам една работа. Субвенциите се дават по површина или по грло. Односно, тоа значи во програмата, ако ги погледнем, има мерка 1 која е за растително производство и мерката 2 која е за сточарско производство. Кај нас имаме комбинација. Тоа значи дека се дават по површина или грло и во за одредени производи има по килограм. Најчесто по килограм се одвиваше во индустријата, значи она производство кое што е за индустријско производство, се со цел да се потикне конкурентноста преработувачката на домашните производи и се уште е задржана по литар млеко кое што се дава, значи дали е тоа од млеко од крави, кози и овци, 4,5 денари е за крави, пардон, за овци и кози млеко и 3,5 денари е по литар и покрај тоа што се добиват субвенциите по глава. Она пракса во која што ние треба да ја применуваме, а сега ако ги погледнеме и каква е програмата на платежната при исплатата, имаме 52 подмерки. И кога доаѓа до исплата, знаеме дека се случува ги добив за ова, кога ќе ги добијам за литар или за килограм.
Во растителното само да додадам дека по килограм во моментот имаме само интервентна за грозјето 2019, кој што се донесе за 2 денари и 18 беше 1 денар. А резултатите дека ова политиката во промената од килограм во по хектар зголемување, бидејќи ние имавме минатата година една, односно 18-19, една многу лоша година, да кажем, на цена, и тоа пред се во овоштарството, каде што за прв пат се воведе и она субвенција од 3 денари за извозно јаболко. И што ни се случи? Ние за 19-та се договоривме со овоштарите, а додека ние зборуваме дека 3 денари дававме по килограм за јаболко, откупната цена беше 1 денар. И сите ја калкулираат цената, вие ќе земете денар, ќе ви дадам потврда и ќе земете уште 3 денари од државата ќе ви плати. Така се правеше цена. Ама тогаш секој нормален човек ќе постави прашање кои се ефектите, дали социјалната димензија пред себе е битна, и тоа што го каже еден слушател, купување на гласови во функција на избори. Па еве сега примерот што направи. Мора резови да правите, тоа беше поентата. Значи сега што се направи за 19-та? Парите што одеа за индустрија, ги ставивме по хектар. Денеска, значи 19-та година и 20-та е почеток, цената на индустријското јаболко 3 денари достигна. И тука имаме еден нереален пристап, јер кога зборуваме ние за буџетски пари, главно правило е дека секој треба да има подеднаков пристап до тие пари. А вие кога имате по килограм, тоа значи дека по хектар давате на сите и по килограм давате оние што ќе предадат во индустријата. Но сите не може да предадат во индустријата, затоа што домашните капацитети нема толков капацитет да го откупат целото индустријско, дали јаболко, дали праска или што е. Да, има едно такво прашање. Владко Стојановски од Фокус правеше до истражување порано за распределбата на земјоделското земјиште. Владко, ме слушаш? Здраво, да, се слушаме. Тоа беше пред неколку години и кој беше заклучокот? Имаме ли зелена мафија? Значи, за малку да те коригирам, тоа истражување повеќе се концентрираше на распределбата на земјоделските субвенции од тие неколку програми, три програми, но Пири и Ферма беше офатен и овој сегмент, иако не беше истражен до крај. Ниту тогаш, мислам дека меѓувреме не се истражи до крај, меѓутоа беше офатен и меѓу другото поради тоа што врз основа на тоа земјоделско земјиште се распределуваат субвенции. Тоа истражување тогаш произведе неколку заклучоци. Е сега, однош на земјоделското земјиште се утврди една појава, еден феномен, каде што имаше многу случаи, тоа да му биде дадено под закуп на одредено лице, а фактички на терен да го работи друго лице. И тука се правеше една измама на некој начин, корисник на тие субвенции, носител на правото да користи пари од буџетот, се уеше едно лице, додека тоа го работеше друго лице. Да. Тоа беше против законски тогаш, така и сега. Тогашната опозиција не уеше дека кога ќе дојде на власт ќе направи ревизија. Одредена ревизија се направи, но меѓувреме ниту јас ниту друг новинар за 11 не сме се позанимавале со оваа проблематика, дали има одредени промени. Што се утврди? Како се утврди? Дали некој беше санкциониран, дали некој одговараше, дали ова продолжува се прави? Ама тога за тој период тоа беше обшта појава, може да се каже. И врз основа на таа незаконска распределба на земјоделско земјиште, кој се даваше под закуп на одредени луѓе, фактички се правеше злоупотреба и на буџетот. Бидејќи се нецели да ги користеше еден човек, па фактички земјиштето го работеа на класични типични земјоделци, да кажам, кои за тоа не користеа субвенции. Субвенциите одеа на друго место. Тоаш беше тоа што беше утврдено и да, имаше многу интересни луѓе тамо кои што зема субвенции. Големи беа и тогаш парите, сега се уште поголеми. Така, тогаш имаше интересни луѓе, во смисла дека беа поврзани со тогашната структура на власт. Значи можеше да се утврди дека тие се членови на, дека се партиски активисти, членови на комитети, функционери на локално ниво, функционери на централно ниво, за одреден број нив, локални муци. Сега министерот е во студио тука за земјоделие. Тој вели нема како тогаш сега, од сега само нема такви, да му веруваме ли? Епа, сега не ја следам дебатата, но еве, не знам дали објасно, дали може во следниот дел разговора да се објасни, што е утврдено од тогаш, дали е направена одредена анализа, каква била... Да, дали има пријави кривични... Да. Дали е утврдено до тогаш каква била ситуацијата, дали има некаков епилог институционален, судски дали има во однос на тоа, бидејќи тогаш
и ова истражување до негде утврди, а и тогашната опозиција, сегашна власт тоа го обвинуваше, дека тоа се случува. Се, умеѓу време, дали излезе анализа, дали се направи ревизија, дали има утре да не пролоке, тоа да може да е кажено до сега. Ако не е кажено, е тоа би го постигло како прашање да ви е одговорено. Благодарам, Владко Стеновски, Фокус. Повелете, министре, сите повикуваат на тоа. Нема право да нема мир. Колку кривични пријави има? Значи, порано која бевте ви, Владко, вели, тоа истражување покаже големи аномалии, големи индиции за злоупотреби. Што е епилогот? Дали има кривични пријави? Никој затвор не има лечено за тоа. Тогаш вие обвинувавте секој ден прес конференција правите. Повелете. Вака, значи, кога ќе се констатира од овие, доколку не плаќа некој закупнина, рековме дека како е начинот, единствено што може да се направи да се раскине договорот, или со инспектор, со записникот од инспекторот, тоа го рековме. Зборуваше Владко и за субвенциите, за злоупотребите. Е, сега, за злоупотребата на субвенциите, ние направивме, односно тоа беше минатата година, со одлука на влада, каде увидовме дека има, предпоставувавме заправо тогаш дека има една злоупотреба, односно намерна, да кажеме, во тој дел. И се направи заклучокот беше каде што Државниот инспекторат за земјоделство се задолжи да направи детална, значи 100% контрола заедно со платежна агенција и управа за јавни приходи, каде што можеше да се види, и тоа беа три култури: анасон, граф и спанач. Бидејќи зошто е интересно за овие култури? Овие се дел од градинарски култури кои што нема скалесто субвенционирање во градинарските култури. И многу лесно за манипулација, доколку вие пријавите спанач ќе го берете во април, го пријавувате во мај за субвенции и само го посејете, ниту го берете, ниту ништо. Истото е и со гравот, истото и со анасонот. Ништо да нема. И на таков начин се излезе, значи 100% контрола се направи и веќе од платежната агенција има решение за повраток на тие средства. На кои што се утврди со овие три контроли, значи зборуваме платежна агенција, Државниот инспекторат за земјоделство и управата за јавни приходи која што ги следеше доколку вие имате одредена површина поголема на земјиште во кое што пријавувате производство, добивате субвенции, а само да кажеме дека за овие култури 500 евра е 30.000 денари е субвенцијата по хектар и нормално вие ако имате 10, 15, 50 хектари, мора да прикажете дека тие сте ги продале некаде, проток на пари. Се утврди таму кај што се утврди, значи и веќе има решение кои што ги вадат. Дали од земјоделие од министерството материјали се поднесени до обвинителството? Во која смисла дека се поднесени до обвинителството? Вака, значи сега да кажам. Поизминатите 33 години. Конкретно само ќе кажам. Затоа што полицијата во позиција земјоделието беше на удар постојано. И ово истражување, меѓу другото, беше баш... Виде, вака истражувањата, говорите, се е тоа окей, да кажеме окей во смисла дека се зборува, но оној кој што може релевантно да поднесе и веќе се работи, се истражува, знаете дека за одредени министри имаше и притвори. Има поднесено за тоа што... Само да објаснам. Значи, ова не е... Ние го зборевме во опозиција, кога бевме. Сега веќе институциите си работат. Така да... И во јавно обвинителство се работи, можам да ви кажам дека се уште барат од нас договори. Аха, уште... И се работи, во моментот се утврдува штетата преку бирото за судски вештачни. Така да не е ова едноставно да кажеме да овој направи штета и да го затвориме. Значи, ако бевте во опозиција, беше едноставно се. Не, велам дека за овие две години, две пол години се работи. Што за разлика од предходните, колку и да беа години, воопшто не се работиш. И само еден податок сакам да ви кажам. Во делот, бидејќи беше прашање, во дека сега се дава упола цената и слично. Значи, ние имаме состојба 2016 година, приходи од државно земјоделско земјиште се 4 милиони евра, 2017 6 милиони евра и 2018 приходите од државно земјоделско земјиште се 8 милиони евра. Што значи дека за година и пол се двојно зголемени. Така да не е оставено ништо на случајност и тоа што го зборува. Да продолжиме со прашањата. И професорот може да се вклучи тука. Субвенции по производ предаден на производствени капацитети. Не се следи. Ние немаме 1 килограм семки, например, од тиква, а се исплакеат повеќе од 30.000 денари, како 30.000 денари по хектар за тикви. Колку вкупно пари? Сигурно многу пари се исплатени по овој основ. Спанакот, веќе го споменувте, 28.000 денари по хектар. Значи, предлогот е да се реформира системот на субвенции по производ предаден на производствени капацитети. Повелете, 20 веке вие нешто кажате. Да, професор, ако се вклучим. Ај, вака, да кажеме.
Видете, јас, одејќи, нели, и во контакти со земјоделците, постојано ова барање се истакнува, но мора да се каже дека ние го следиме развојот на земјоделските политики и земјоделските политики ги реформираме согласно она што е стратешка определба на државата да станеме членка на Европската Унија. Постанувањето членка на Европската Унија бара да се подготват сите политики во државата и да се реформираат согласно политиките кои што ги води Европската Унија. И тука е стратешка определба и ние затоа не можеме тоа да го направиме со рез веднаш, да чекаме кога ќе станеме членка на Европската Унија, него мора да ги прилагодуваме. И затоа секоја година нас не следат и затоа во извештаите за напредокот на државата кон Европската Унија има посебен дел за трите поглавја кои што се однесуваат на земјоделството. Не ги следат, значи, политиките и се бара да политиките ние ги насочиме така, земјоделските политики, да го следат оно што се случува во Европската Унија. Ке добиеме датум и натаму уште ке треба да ги зајакнуваме. Значи, втора работа, ние сме членка на Светската трговска организација, целосно ги имплементиравме од 2008 година сите принципи. Согласно земјоделскиот договор од Светската трговска организација, ние сите политики мора да ги правиме пазарно ориентирани. Што значи тоа? Доколку се вратиме на оној систем што го бараат земјоделците, да даваме по килограм или по производ, по литар и така натаму, значи тоа веднаш влијае на пореметување на пазарот. Значи, ние влијаеме на цената. Тоа се вика ценовна подршка. Значи, ценовни подршки, мерки на ценовна подршка, ние се помалку ќе можеме да употребуваме. И има така наречен принцип на de minimis, кој што дозволува во овој транзитен период, но и понатаму ќе ни дозволи во одредени периоди да користиме и вакви мерки, но не повеќе од 5% од вредноста на земјоделското производство. Затоа, значи, затоа трансформацијата што е направена во Европската Унија 20-на години наназад, да сите подршки на земјоделството се трансферираат кон капацитетите, тоа се случува постепено и кај нас и натаму ќе се случува. И јас сум да ви кажам една работа. Министерот кажа малку предходно, знаете, земјоделците тука треба да го разберат тоа, дека кога даваме ценовна подршка, значи, не знам, 2 денари за килограм грозје, тоа веднаш од купувачите го вкалкулираат во нивните цени и им ги намалуваат цените. Значи, земјоделците е подобро да се борат, значи, сите овие работи, аномалии да се отстранат, никогаш нема да ги отстраниме, веројатно, но тогаш имаат покрај цената што ќе си ја добијат реална, која што ќе детерминира пазарот, согласно понудата и побарувачката, ќе добијат и така наречена доходовна подршка од капацитетот. И тогаш они ќе имаат поголем доход него што го остваруваат кога им се дава по килограм. Проблемот е што субвенциите не се сваќаат како развоен аспект, субвенциите се дефинитивно социален... субвенциите, сите овие средства што се во програмата за финансиска подршка е доходовна подршка, значи да му се додаде на земјоделецот она што ќе го оствари од неговото производство, да му се додаде од државата, затоа што утврдено е дека земјоделството е специфична област која што има ниска акумулативна стапка и ниско доходовно е. Значи, сите други сектори остваруваат повисоки профитни стапки и повисок доход од земјоделството. И заради тоа се креираат земјоделски политики, да, за да се подобри доходот на земјоделците, за да се задржи населението во руралните краишта, за да се одржат капацитетите, оно што на почетокот го зборувавме за земјоделското земјиште, за кое што државата има поставено цел во Законот за земјоделство и рурален развој, одржливо користење на капацитетите. А тоа е пред се земјоделското земјиште. Министерот ти одговори после рекламите. Реклами, зборуваме за земеделието, за закуп на земјиште, за субвенции. Наши телефони ги знаете, ги очекуваме вашите прашања. Во студиото наши гости, министерот за земеделие Трајан Димковски и професорот на земеделскиот факултет или факултетот за земеделски науки и храна, Драги Димитријевски. Стадион. Емисија за вашата вистина. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе.
nms.mk. Za savršeno gastronomsko uživanje potrebno je dobar gotvač, vkusna hrana, relaksirački ambijent, ubav pogled, kvalitetna usluga i dobro društvo. Od doma ponesete samo društvo. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести ме на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Одиме понатаму, 11 часот и 18 минути. Во меѓувреме режија нека се подготвуваат, нека остварат контакт со дополнителниот заменик министер земјоделие Цветан Трипуновски, значи за 5-6 минути. Министер Димковски, прашањето за професорот и за вас прашање околу субвенциите, ги споменавме таму, тиквите, семкиот тиква, спанак и неколку прашања останавме должни за нотар, за банкарски гаранции, поверете. Благодарам. Значи, вака, ова што беше кажено, ја само би надополнила, тоа е дека давањето на субвенции, иако покрај големи критики толку пари се даваат, нема развој и слично, но само да појасниме дека субвенциите вакви и секаде се повеќе за одржливост, за да го одржуваат своето производство, а има една друга програма, програма за рурален развој, кај што се инвестициските поддршки. Тоа е веќе друго. И ИПАРТ, што ги користиме веќе, каде што тие директно вложуваат во капацитети, производство, зголемување на број на стадо и слично. И ако го погледнеме сето ова, само ќе ги споредам 18-та и 19-та година, бидејќи ја зборуваме колку сме извезле, бруто зборуваме од земјоделскиот сектор, ние 2019-та негде веќе увозот на земјоделски производи стигнува околу 790 милиони евра, додека извозот се зголемува некаде на 524. А имаше такво на дебатата Јанушев и Николовски, Јанушев го обвини, Николовски така, која дошол имало... се зголемил дисбалансот во трговската разлика. Сега ќе, значи, дефицитот 270, пред тоа било 170, така некако бројките. Вака, последните, значи, за 19-та и за 18-та година зборувам, извозот, значи, постојано расте, за разлика од 19-та имаме 13,8% зголемено на извозот, а увозот ни е некаде 9%, значи имаме повеќе извоз него увоз во зголемувањето. Инаку да кажеме дека овие бројки постојано секоја година расте, како што увозот, така и извозот. Но 19-та година во споредба со 18-та имаме помалку везено за 34 милиони евра. Што значи дека дефицитот се намалува. Земјоделски производи, храна се или зборувам за земјоделски производи, се што влегува во земјоделски производи, храна, во тој сектор влегува, знам дека за да и вода. Да, зборуваме за преработки, конзервирано, баш буквално се што е опфатено во самиот сектор. И очекуваме овие податоци и резултати да бидат уште подобри. Зошто? Токму поради овие инвестициските мерки, ако го споредиме само колка ефикасност имаме од ИПАРТ искористеноста. Тоа ни дава... Што е друго од субвенции, за да знаат и... Апсолутно, тоа е се... Иако зборуваме ИПАРТ се европски пари, но да напоменеме дека 25% од тој вкупен буџет и ние даваме национални пари се тоа. Искористеноста е многу поголема сега. Искористеноста сега ќе ви кажам, значи ги споредиме ИПАРТ 1, кој е период од 7 години, 13-та, 16-та, односно 7-та, 13-та, но N плюс 3 има до 16-та година заврши искористувањето на ИПАРТ 1. Првиот повик за ИПАРТ 2 се објави веќе средина на 17-та година. Во ИПАРТ 1 вкупна искористеност од расположиви 85 милиони евра се искористија некаде 17 милиони евра за 7 години. Сега, за само 2,5 години, веќе имамо искористеност, зборувам, некаде околу 15 милиони евра, а она што се подпишани договори се веќе над 30 милиони. Но знаете како, многу од фирми кои што ќе подпишат договорот со ИПАРТ и после тоа не се одлучува да влезат во инвестиции. И затоа велиме дека зборуваме за реализираниот податок. Аха. И тоа е многу поефикасно да го зборуваме. Овие бројки... Имаме слушател да го... Ало, повелете. Ве слушам. Ало. Повелете. Тоа на телефона е Зоки, Зора, македонски од Делчево. Повели. Тоа сакам да ве прашам. Ве слушам, пошто и возам, не можам многу да зборувам. Возам туја сеја Плетвар, го симнувам се, возам на Кавадарци. Сакам да ме прашам,
Многу пари, кажува министерот, дека се искористени од ИПАРД фондови. Од земјоделско земјиште, ако добро разбрав, 2018 милиони евра се собрани, така? Така да ме прашам, колко тие пари се директно кон земјоделците? Како, колко тие пари се... Се насочени директно кон земјоделците. Еве пример ќе ви кажам. Јас имам нива, 3 декари, со насадени со сливи. Мене Министерство за шумарство и водостопанство Делчево 2012 ме тераше да правам испитување на почва. Јас као будала одев по Скопје и испитував почвата. За на крај да ми кажат дека таму кај што јас во село град имам сливите, не можело да земам субвенции. Значи јас се малтретирам. Оде, правев испитувања. Сакам да ја прашам вработените во Министерство за шумарство за стопанство, дали ја знаат својата работа, дали се одговорни службеници. Затоа што татко ми беше вработен во Министерство за економија, 7 години како е почина, туште го памтат под Здравко Димитров, се ви кажа. Сега сакам да ја прашам, зошто, например, тие турбуленци, луѓето да ги шетате. Исто друга информација, еве, лани бев женет за девојка од Струмица, Елена Милева, што имам слушано од струмичани, дека откуп во Струмица имало само за близки до некој си зајко, некој кокорајко, премиер шо ни бил. Дали е тоа точно? До кога ќе го лажете народот? Чекайте, вака, велите, така велите, да лани... Работа, да, да. Дали вие сте се симите меѓу народот? Дали сте го прашале народот што му треба? Дали сте го прашале дали му треба некоја зелена нафта, ефтина нафта? Е, јас теа ги ора сливите 4000 денари ми напи, тој што ми ораше нивот. Он е разочаран за тоа што се обидел да направи некој ладилник да ги замрзува сливите. Еве ќе ве потсетам 2018, знаеш колку беа сливите во Делчево? 3 денари. Јас не ги ни бере. Знаете зашто? За 3 денари вие да дојдете да ги берете, ама ќе ми работите без пари. Важи, господине министер? Добро, благодарам за јавањето. Поздрав, Зоки. Повелете. Видете, ово очигледно дека има некоја тенденција, тенденциозност, но не е битно. Ние ќе се држиме за она, само да му појаснам, бидејќи постави неколку прашања во кои што држат да се одговори за слушателите, кои што и други слушаат. Кога се работи за земјоделците кои користат субвенции, обврзани се на секои 5 години да прават анализи и на почва, каде што 50% од тие анализи им се субвенционират, им се покриваат. Аха. Така да ова не е ништо случајно, бидејќи од кои причини. Сега да не навлегуваме во на стручност дека знаејќи што имате во почва, треба да знаете со што да прихранувате. Но тоа не е за лошо или односно за негово дека го шетале, туку е за некое добро, бидејќи ако навистина, али он зборува за 3 декари, тоа е една бавча во која што многу е лесно да дава вакви коментари. Инаку, од парите кои што ги собираме, значи ние рековме само 8 милиони евра кои што се од закупот за земјоделско земјиште. Државата од буџетот одвојува околу 150 милиони евра кои се враќаат назад кон земјоделците. И една работа, ова е неуместно да го кажува еден ваков мал земјоделец, не знам од кои мотиви, зошто? 150 милиони евра одвојуваат граѓаните на оваа држава и досега еден граѓанин се нема реагирано, зошто даваме 150 милиони евра ние на земјоделците? Па имаше која... една така и коментари за 3 години околу 400 милиони, 300 и колку. Е сега, која е улогата? Што имаме од тоа? А тоа така. Се наши пари. Така да тоа значи, ова мора да го почитуваме према од граѓаните што го работат, бидејќи 150 милиони евра да се одвојат во секторот. Можда и најмногу сектор у државата кој што е поддржан, да кажеме, со овакви мерки единствен. Она што исто битно, и зошто се дават субвенциите, кога се воведеле уште на почеток, да кажеме, кога се формирала она Европска, сега е Унија, но во моментот Сојуз, како и да соседните држави, кажале дека целта ни е да го субвенционираме земјоделството, за да граѓаните имат поевтин производ, за да може да купат. Бидејќи со овие 150 милиони евра се одржува и социјалниот мир во државата, затоа што производството треба да биде поевтино. Кога зборуваме на цената на... за да ако ги скинеме, зошто велат сега не ми треба субвенции, качете ми ја цената. Но ако ги нема субвенциите,
ние или цената ќе биде многу повисока на производот, но бидејќи имаме договори како што беа споменати, се стремиме кон Европската унија, нашиот пазар ќе биде преплавен со странски производи, а домашното производство уништено. Така да мора да имаме голем респект, само да му одговорам, бидејќи минатата година спомна за градинарски култури, минатата година, ако зборуваме за куртовската капија или не знам за кои други, зелката, градинарските култури има екстремно високи цени, односно цени кои што ги поднесуваше пазарот, кои што не беа, ако ги споредиме предходно. И кога спомнува за зелена нафта, очигледно дека не е запознен дека зелената нафта минатата година за прв пат се воведе, 30% од вкупните трошоци по методологијата направена токму од факултетот им се покриваат. Оваа година веќе во програмата е ставено зелената нафта да биде трошоците покриени до 50%. Така да не е оставено да... Иако секој може да коментира, но треба да имаме одговорност и токму бидејќи ние одиме во етер. Ово за банкарската и за нотарот како? Сега зборуваме за огласи кои што се на 3 хектари. Значи, овие се поголеми огласи во кои што се бара банкарска гаранција во висина на проценетата сума. Односно, кога зборуваме, киријата на токму ваквите огласи се проценува на вкупното земјиште. Значи, ако е 20 хектари, се проценува за 20. Ако се 50 или 100 хектари, се проценува вкупна цена. И на првичната цена, која што е појдовната, бидејќи ова зборуваме за позитивно надавање на цената кога имате на електронска аукција, самите понудувачи, односно фирми или приватни лица во зависност од каква форма сака да дојдат до државното земјоделско земјиште, треба да остават банкарска гаранција на основната цена која што е понудена. Тоа дава гаранција за квалитет на обработка. Добро, тоа е доволно за нотарот, зашто да не се верува на државен службеник, туку мора на нотар. Такво прашање имаш. Тоа е ставено во законот, сега ние ако се навраќаме дали тоа е законски добре. И мора да ги почитуваме. Имаме слушател, добар ден, повелете. Ве слушам. Ало? Не си слушал, не те слушаш. Хайде, ама, хайде да ти се јавиме ради да не речеш не немат, велат не немат. Ве имат. Повелете. Ко не те смени до сега, еве ја кажува да си седиш тамо на то радиото и на стадионот и терајте си. Ме, вака се кратко, пошто во Македонија све сложено ќе направиме, па после ќе се жалиме дека ништо не функционира, тоа е намерно направено. Ја ќе се, тој, пошто имате тамо некој министр, директор, што е тамо, не знам, професор за земјоделие, без значи, земјаш. Прво, ако ќе се јавите, јавувајте се со почит, како што ние имаме почит кон вас. Инаку нема да ме пуштиме. Ајде прашање да слушаме. Абе, добро ти, терај си ја твојата ти политиката. Почит, не почит. Ја почит, ова емисија ама, беше... Ама, ве почитувам на, со тоа што ве пуштам во програма. Тие почитувате и вие. Таму, што се гости. Тие ќе слушат што прашуваме ние. Повелете. Прашуваме вака. Во уставот, ту што ова што го изменија, не го изменија, Министерството за шумарство, претежно тоа нас не боли. Пошто немат човек на функција кој нема кривични пријави во тоа шумарство, тоа еве се и најнови ги имаме, неке име со среќа. Значи, земјоделството за шумарство и то водостопанство во уставот не дозволуват приватизација. Уште од првиот устав па до овој, како се вика тој уставот сегаш. Значи, тука е направена грешката. Значи, поранешна приватизација им продадо на без пари. Приватизацијата на Македонија се изврши на катастрофален. Значи, сите знаат деца од прводеление. Значи, и во тоа земјоделијето... Имало приватно земјиште и во социализма. Тоа го слушнавте на почеток. ...за државизација на земја, да им се предаят на тие, които се вика, тоа и што се гордеат, се вика порано директори, сега апаши, и истото е. Значи, ми е муаветот од каде, на каде да се доделуват државно земјиште, што го викаат пак, ако е во уставот, забранете. Еве, читајте го уставот да видите. Значи, стварно им честитам на народот, на овај народ што е оде толку е воздржан, толку гледа, толку слуша. Добро, благодарам за увајето.
Режија, барајте го Трипуновски, ние продолжуваме понатаму. За тенденцијата за окрупнување, комасација, во оваа политика гледам некоја контрадикторност. Ако инсистирате тоа, го покаже истражувањето или го покажува на руралната коалиција на површини под 3 хектари, тогаш нивната цел е сосема поинаква од потребата од комасација, помалку меѓи тоа што го зборувавме, односно окрупнување. Во таа насока е и прашањето што се случи со проектот земјоделски задруги. Толку пари се потроши, 5-6 се формира, не се ни активни, 400.000 колку евра зема од држава да неповратен грант. Повелен. Тоа е едно прашање. Видете, на почетокот зборувавме за таа системска слабост за малите парцели и малите површини. Проблемот со конкурентноста, односно ниската конкурентност на македонското земјоделство произлегува токму од таа слабост, каде што имаме производство на мали серии. Земјоделските производители, за да можат да имаат една пазарна премоќ и преговарачка моќ кога доаѓаат на пазарот, мора они да понудат поголемо количество, односно поголема серија на стандарден производ. Пазете, значи по квалитет, по сортна структура. Ние денес се уште се бориме со изедначеност на производството и затоа, значи, земјоделците не можат да постигнат повисоки цени. Една од, би рекол, решение за овој проблем е здружувањето. За жал, кај нас, јас сум го зборувал уште во 90-тите години, ага, кога доаѓа уште првите проекти од Светска банка и USAID, што поддржува, токму беше целта да се поттегне здружувањето на земјоделците. Меѓутоа, веројатно тоа е во психата на нашиот земјоделец, да си биде свој на своето, да не се здружува. Веројатно и останало со генерации во генот од она што се случувало после Втората светска војна колективизацијата. Значи, кога голем дел од нив изгубиле капацитети, ресурси, и тешко сега задруга која ќе му кажете да пристапи. Он пристапи во таа работа. Она што треба да се работи, се сакаше да се направи посебен закон за земјоделски задруги, бидејќи кај нас земјоделските задруги се третираа со законот за задруги, каде што беа сите задруги. И имаше таму некои си критериуми кои што сметам јас дека се ниски. Се направи, може би треба да се размислува, да се подобри тој закон, може би треба да се размислува земјоделските задруги тодат во друга насока, да се објасни дека тие ако се здружат, не треба да ги здружат земјиштето и другите капацитети, да се здружат на начин... менаджирањето, производството, планирањето на производството. Слушате уште еден. Повелете. Ало, ве слушам. Добар ден. Добар ден, Столе, поздрав и до гостинот. Би сакал да го прашам министерот и професорот. Повелете. Да, би сакал да го прашам министерот конкретно. Во Обштина еден ден имаме земјоделски површини во атарите на селото Бујковци и село Бунарджик. Се шират вести кај нас одека дека со Обштината со помош на државата тие нас нивите ќе не ги одземат. Веќе емисари идат по куќите на инудат пари некои да не ги земат нивите. А таа земја е поприлично квалитетна. Дали министерот има некаква информација, дали тоа точно? Добро, запишете, уште еден слушател. Добар ден. Ало? Ве слушам, повелете. Ве слушам. Добар ден. Добар ден. Поздрав до гостите. Имам едно прашање, ги слушам. Гостите зборуваат за зголемување на површини и така натаму. Јас сум собственик на 150 хектари македонско обработливо земјиште, од кои што стотина се прва класа, другото се пасиште. Дали има некоја програма, некоја консултација, некој да даде како да почнеме? Јас не сум од земјоделска бранша, земјиштето ми е наследено, ама, ето, размислувам да почнам да работам со тоа. Дали има некоја институција, некоја служба во држава кој што може да помогне со совет, со документи? Не сум ни млад земјоделец да земам овај субвенции. Стручни совети, така. Како? Стручни совети, такви ви треба, така?
Па да, еве ви кажам, значи тоа е лично приватно земјиште без никаква. Кој го работи тоа? Кој го работи тоа? Па никој, да, тоа што е многу големо и треба и совети и пари. Така да. Значи тоа е празно, необработено земјиште. Еднаш е една година обработувано и видовме дека уствари без сериозна механизација и сериозна инвестиција не може да се работи, не е тоа хектар два, тоа се 100 хектари обработливи. И значи, наместо да го продадете, вие сакате да го работите? Па не, не сакам да го продадам, тоа ми од дедо прадед, ама сакам да го работам. Еве, јас сум од друга бранша индустријска во овој држава. Е, па еве, повелете ке ви... Повелете, господар. Благодарам. Благодарам за ујањето. Прво да, за првиот слушател што се јави, сега ова околу Илинден што го спомна, Бунарджик, не знаеме дали е тоа приватно, ако е приватно тоа земјиште не може да му го земе, односно ако е веќе со експроприација од државен интерес, тоа е нешто. А ако е државно, ја би го повикал најдобро да дое во Министерството, за да не отвараме спекулации овде ка кој му се јавувал, кој му нудел пари и слично. Значи, немавме целосни информации, но најдобро ќе биде вака да направиме, да помине кај нас и да поразговараме детално. Инаку за вториот што беше, кој што има голем капитал, би рекол, значи да се има 150 хектари, да се има 150 хектари приватно земјоделско земјиште е голем капитал. Во моментот оние изворите, бидејќи сега зборуваме за еден бизнис, еден вид на бизнис кој што сериозно треба да се навлезе. Државна институција, ако може така да ја кажем, која што може да поразговара и да му дадат одредени совети, Агенцијата за потикнување и развојот на земјоделство, каде што во секој од градовите имаат своји канцеларии и секако доколку се реши, може да биде корисник на неколку програми. Сега во зависност од неговата бизнес идеја, бидејќи тоа е исто така многу битно, од зависност од квалитетот на почвата, може да биде корисник секако доколку се регистрира, не знам дали е веќе регистриран во единствениот регистар за земјоделски стопанства кај нас или па веќе со некое правно лице, може да биде корисник и на ИПРТ фондовите во разлика, значи за механизација која што имаме и во моментот еден отворен повик, или пак преку наши национални програми каде што повеќе за него би било интересно да кажеме во сточарство, бидејќи имаме едно правило каде се она што се финансира преку ИПРТ не може да биде финансирано преку национална програма, а линијата на демаркацијата е некаде 3000 евра. И тоа се многу мали пари. Ние зборуваме за еден ваков сериозен бизнес каде што ќе треба голем капитал или преку банки во кои што може да користи одредени право. Кратко да ми дадете одговор на ова околу окрупнувањето, тој е... Да, процесот на консолидација кој е започна, тоа е исто така еден проект финансиран од Европската Унија, кој е ФАО го спроведува кај нас. Има, и за земјоделските задруги, што се случи. Да, бидејќи има добри резултати во моментот, зборуваме за консолидација на приватно земјоделско земјиште, каде што очекуваме во тек на оваа година да ги видиме и првите ефекти конечно на терен. А што значи тоа и кои се предностите при консолидирањето на земјоделското земјиште? Бидејќи знаеме дека има многу мали парцели, лош пристап, лоша инфраструктура до пристапот на нивите. При консолидирањето, нашата обврска на Министерството за земјоделство е преку програмата за рурален развој да ги тампонираме тие патишта, доколку треба одводнување да се направат канали, доколку системи за наводнување да се... Како куќе која се гради, комунали да му донесете? Баш така, и со тоа и го зголемуваме вредност, ја зголемуваме вредност на... Ако, што значи едноставно консолидација? Ако имал 6 парцели по, не знам, 5 декари или 5 хектари, односно 50, тогаш ги стават на едно место, му ја окрупнуваат и со тоа се прават калкулации за разлика од вредноста, која површина, класа и слично, така да тоа се договара на собранието, каде што сите земјоделци учествуваат. И еден битен сегмент би го потенцирал, многу имотноправни односи не ни се решени при ваквите. Тоа го спомна и професорот, нема катастрофа. Сега, што се прави? Еве, сега во Битолско, да кажеме конкретно, Егри се работи, многу се оцелени во Австралија, се јавуваат, ги контактираат и Министерството со нивна согласност одназначува, ајде да кажеме, повереник у таква каде што може да разговара во нивните интереси, значи никој не губи своја површина, инаку на терен се шпекулира дека сега ќе ви ја земаат, па ќе ви ја откупат, нема да ви дадат, значи тоа не е воопшто точно. И околу земјоделските задруги, тоа е еден процес, точно е дека се започна многу одавно овој процес, кај нас даде многу слаби резултати. Во моментот, каде што Министерството исто така со проект финансиран од Европската Унија, работи на
формирање на нови, но и зајакнување на стари земјоделски задруги. Проектот е замислен да 8 стари задруги бидат подржани финансиски и 12 нови, со тоа што вкупниот буџет за грант е некаде 900.000 евра. Психолошки дали влијаат менталитетот да се промени тоа што го велеше професорот? Тука имаме голема психолошка бариера, бидејќи за да бидете член во задруга, број 1, вие да имате доверба меѓусебна. Кај нас знаеме дека довербата е многу разнишена и кога разговараме, секој од на маса да гледа кој ќе види поголем интерес од тоа. Но интересот во здружувањето на задругата е во производство што ќе го продадете, што ќе постигнете повисока цена или сигурен пласман. Секогаш ние зборуваме производот да има повисока цена, а забораваме дека како ќе го продадеме ние. Битене и пристапот до пазарот. Кога... Добар ден. Добар ден. Слушатели, ало. Здраво. Здраво. Значи, јас не сум земјоделец, по занимање, не, друго ме интересира, обичен граѓанин сум. Значи, не може земјоделците се околу ни нон-стоп се зборе, сена ни се помага, од нашиот џеп се вада, од нашата, да не кажам, со сите давачки што ги плаќаме, се прегат за ни специјално. За ни все има, да. Значи, нон-стоп плачат, се жалат, другите... Да. Е, сега, првиот проблем што е за ни. Значи, подхитно се да се сопре. Денар да не се исплаќа веќе. Ни на пчелари, ни на земјоделци, ни на никој. Како починаат тие работи да се исплаќат, ние добиваме поскап производ. Дали усред зимо, крставици 150 денара. Одеш медо, у дуќано една цена, овајте вика по-природен бил, 500-600 денара. Значи, стават европски цени, а живееме у Македонија со 250 евро плата. Таа едната глупост, друга глупост. Тоа, значи, таа завршиме со земјоделци. Ижде ги нема веќе ако треба. Нека се увезува по-ефтино, ќе биде, ја мислам. Значи, подхитно се субвенционира соларни, фотопанели на луѓето да се стават, клими, некои такви, некои работи да се амортизира малку, ние што имаме увоз на струја да се амортизира тај дел. Значи, народот да видат бенефит од неговите значи, пари. Значи, според вас, земјоделците се не се обесправени, не се измалтретирани, измачени, они се привилегирани, така? Па не се избесправени, ја ако возам, ја ќе ти кажам еден глуп податок, значи ја ако возам коло од 2500 евра, он возе коло од 10.000 евра. И одека му на него таа кола. Значи, да речеме, државата му ги даја паричките, 2-3.000 евра, он купи си стан у центру на градо и со најград збор заебава на нас граѓаните. Шо веќе не бива, тоа не се толерира. Ако сака некој земјоделе, нека си работе. Ја не ноѓа мана. Групно ли, обично ли, било како нека работат, не е проблем. Али, у најголемиот фактор е, значи има народ што не може клима да се издае. Заглавиле, со болести... Добро, благодарам. Друг слушател, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Дали сме програм? Да. Во врска со земјоделијата, па до сега ова земјоделска политика со субвенционирање не и даде очекуваните резултати. Јас мислам дека 90% од проблемите со тие лажни земјоделци што зборува дека имаат лажни посеви кога добиваат субвенции, тоа и предходниот слушател би било да се тие субвенции намалат барем за 50%, а да се за возврат намали цената на енергенците и на семенскиот материјал. Значи имаме ние енормно скапи енергенци со зголемувањето на данок 3,5 денари нафтата се зголеми цената, а земјоделското производство се намалува. Исто така и семенскиот материјал се крена горе. Што значи најдобро би било да се размислува да субвенционирањето по хектар или по друг начин да се намали, а за возврат да се намали цената на горивата и останатите работи, што би имале корист и останатите граѓани кои се збават со други бизниси, со други работи. Така да, тоа би било тоа прилика. Орска состава. Благодарам. Весна, треба да те вклучиме тебе кратко затоа што го имаме на линија и заменикот, дополнителниот заменик министер за земјоделие Цветан Трипуновски. Да, повели, да, еве накратко еве имавме доста интерес од слушателите. Оно што успеа вака да го соберам, каква ова држава, вели коментира некој наш слушател, кога не си го знае имотот. Сигурно намерно не сака да знаат, сите партии имаат исти муштери и дебели пари се вратат тука. Сега има некои забелешки околу тоа што зошто се бара бизнис план или има некои појави
каде што или дали некој проверува дали се вработуваат лица како што е запишано во конкурсите, се служат дека на 10 хектари еден вработен, има фирми кои што работат по 600 хектари само со фамилијата без вработени. Дали тоа некој го проверува? Понатаму имаме едно прашање, патено констатација за професорот, вика многу, конкретно не за нашиот професор, многу сум сумничев кога законите ги пишуваат професорите кои имаат знаење, но немаат никаква, ама баш никаква одговорност во примената. Па тие велат законот е добар, а лоша е примената. Тоа е исто како гранчарот да рече моите гранчиња се најдобри, ама до водата е. Нека објасни министерот зошто ги тера фирмите да направат бизнис планови на географски целини, а сушност тоа не влие кога се добива на лицитација. И прашање до од наш слушател до еден од гостините, дали долгогодишни овошни насади се раскинуваат, тоа еднострана изјава од земјоделие поради неплакање на закуп. До денес е платен целиот закуп плюс камата и нема каде да се обратиме да се врати договорот. Оти земјоделието знае само да раскинува договори, а сите бегаат внатре да се обнови истиот договор. Еве тоа и една како вака шалива констатација. Субвенции треба да се даваат за рурален развој затоа што во селото живее фризер, уметник, професор за нечија и слично. Благодарам за Цветан Трипуновски. Добар ден. Добар ден. Се слушаме. Да. Требаше вие да дојдете тука, ама на терен сте. Ајде во друга прилика. Да, како ви оди на терен? Секојдневни помеѓу земјоделците и така. Па добро, се прилагодуваме на новонастанатите услови со коронавирусот, така да малце ги имаме редуцирано посетите, се со цел да не влијаме дополнително на ширењето на вирусот. Трипуновски, се подсмиривте ли со Димковски или уште сте во... Видете, нашето несогласување околу концептот и политиките кои што ги води Министерството, не се работи за класично замерување на лична основа, него се работи на погледите и делувањето во земјоделскиот сектор. Практично ние и понатака комуницираме строго службено преку дописи, комуникација преку архивата на Министерството. А добро, тоа е добро и за актуелниот момент со коронавирусот. Да се пошегуваме малку. Вака, Трипуновски, значи, кои се тие несогласувања? Имавте одредени обвинувања за узурпација и злоупотреба на распределбата до делувањето на државното земјиште. И која веќе го споменавме коронавирусот, кратко да ми кажете, имате на Фейсбук веќе предложено да се одложи една активност која што е планирана за своја земјоделците. Да, јас во изминатиот период неколку пати ја запознаат јавноста и институциите кои што треба да поведат постапки согласно прекршувањето на законите во делот на јавните повици, јавните огласи кои што ги има Министерството, односно при распределбата на земјоделското земјиште. Веќе неколку кривични пријави имам поднесени против комисиите кои што работеле во овој дел и нормално против фасилниот министер кој што ги прекршил законите. Се случува да на исти јавен повик двајца апликанти, двајца земјоделци добиат едно исто земјоделско земјиште, што е социјално недозволиво и апсолутно кршење на процедурите и законите кои што треба да се почитуваат во моментот. Знаете, во делот на земјишната политика во изминативе месец и половина имам откриено многу неправилности кои што се случувале. Нажалост, јас не можам да ги коригирам во моментот, затоа што тоа е политика која што води актуелниот министр, ми тоа јас мојата обврска е да запознам јавноста, земјоделците, дека се случуваат одредени неправилности. Нормално, согласно доказите кои што ги поседувам, имам изготвено, односно, соодветни пријави до надлежните институции, се со цел да се исправи оваа неправда према овие корисници. А во делот на она што значи заштити превенција од ширење на коронавирусот, вчера објавив на мојот Facebook профил, мето и во писмена форма преку архивата се обратив и до министерот и државниот секретар да се пролонгираат одредени рокови кои што важат со цел ажурирање на податоците преку подрачните единици на
во фарм регистарот и стартувањето на, на парцелите на земјоделците да се продолжи овој рок, се со цел да не се ствари гужва на подашени единици, односно да дополнително ја отежниме целова комуникација која што ја имаме со ново настанатава ситуација околу ширењето на, на вирисот. Велите не чини ова што го работи Димковски и воопшто владачката актуелна партија, кои промени вие ке ги воверете? Кратко да ми кажете, резови за да се промени целокупниот амбиент во земјоделското производство. Ова ја што го говорам изминативе месеци половина не е само моја лична констатација, ова е и констатација на сите земјоделци кои што ми ја пренесуваат во оние контакти и оние средби кои што ги остварувавме во изминативе речеси два месеци. Иако само да споделам, имам посетено преку стотина населени места и средби со, со земјоделци, и ова е нивна констатација. Она што јас го пренесувам е само практично нивното несогласување, нивната забелешка во актуелните политики на, на Министерството. Изминативе три години можам да кажам дека имаме тотален колапс во овој сектор и оние политики кои што сака Министерството да ги представи како позитивни, практично се една, една популистичка политика која што нема реален ефект врз земјоделскиот сектор во Република Македонија. Она што значи ново делување, нов концепт во земјоделскиот сектор ќе значи еден посериозен и целосен пристав во делот на земјишната политика, затоа што тоа е еден од секторите, едно од гранките каде што треба правилно да се распределува земјишето, се со цел правите вистинските земјоделци да го, да го користат, односно да екзистираат од таа дејност. Ние во нашата програма која што ќе ја понудиме во наредниот период согласно отпочувањето на официјалната кампања, ќе понудиме низа на реформи и мерки кои што ќе значат сериозен пристап токму во овој сегмент кој што збориме во делот на земјишната политика. Кај субвенциите ќе имате промени? Видете, субвенциите се методологија која што ја воспостави и пракса која што воспостави уште 2006-2007 година владата на ВМРО ДПМНЕ. Субвенционирањето ќе продолжи во Република Македонија. Тука ќе има одредени модификации, се со цел правична и навремена исплата на субвенциите. Сега би сакал да не откривам детали со оглед на тоа што во наредниот денови, наредниот денови ќе имаме официјална презентација на нашата програма, така да ќе почекаме некој ден да презентираме. Ми тоа би нагласил дека ќе имаме и тука одреден сет на мерки кои што ќе значат и олеснување на процедурите, но и тоа и правилна и сериозна подршка на македонскиот земјоделец. Трипуновски, уште прашања ако имате до министерот, до професорот Драги Димитриевски? Јас само да ги поздравам вашите гости, колку што разбрав денеска ви е гост и директорот на Државниот инспекторат за земјоделство, не, не се лажам. Не, не, тоа порано вие бевте исто директор на Државниот инспекторат за земјоделие. Шапорик не е гостин, дојде министерот Димковски. Па до професорот, поготово до министерот Димковски, би упатил еден апел да наредниот период, колку што престанува од завршувањето на нивниот мандат, да се посветат и сериозно да работат во овој дел, односно да има редовна исплата на субвенциите. И оно што сакам да го потенцирам, а е битно во овој момент, е делот на аплицирањето, односно пријавувањето на површините за производство на тутун. Тук има сериозна забелешка од тутунарите од Република Македонија дека им се десеткуваат површините кои што ќе сакаат да, да ги пријават. Едноставно тука треба се реагира затоа што многу од тутунарите во Република Македонија покрај лошата 2019-20 откуп на тутун, со ваквите политики и ваквите пракси може да го колабира производството на тутун во наредната реколта. Благодарам. Поздрав. Реклами, па се враќаме на овие прашања. Стадион. Емисија за вашата вистина. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77.
Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести ме на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Стадион. Емисија за вашата вистина. Имам уште 6-7 минути до крајот. Еве, некако прашање постави Трипуновски. Министре, вие се мислите 3 години дали пуштате кривични пријави. Он одмо ви пушта кривични пријави, многу се поефикасни. Не, видете, околу ова кривични... Па дури и законот што они го имаат донесено, го немате сменето за земеделско земјиште. Тука имаме едно прашање, треба да се смени тој закон. Го менувавме сега закон. Странските инвеститори треба, ги нема во земеделието, да им се даде поголем простор, да се мотивираат, ако треба да се привилегираат, меѓутоа тие бараат покрупни површини, тоа го зборат. Повелете. Да. Бидејќи имаше и предходно од гледачеве некои прашања, да. Само да поминеме, да не испадне дека ги занемаруваме, само кратко ќе кажам, бидејќи нешто имаше околу бизнис планот, следењето, и зошто е битен да се има бизнис план при аплицирањето за државното земјоделско земјиште. Бидејќи во самиот оглас, во зависност од културата која ќе насеете, насадите или што ќе користите веќе на тоа земјиште, го кажувате во бизнис планот. И таму кажува дека доколку е за поледелски култури, 15 години е рокот на договорот што може да го направите. Доколку се работи за долгогодишни лозарство и овоштарски култури, е 30, и веќе ако се оди за лешници веќе поголеми, тоа е веќе и до 70, или маслинки, оди околу 70 години. И затоа тој аспект е битен да се има бизнис планот. А при поднесување на бизнис планот, Државниот инспекторат за земјоделство има обврска да го следи, а самите оператори, односно оние кои имаат договор, секоја година поднесуваат извештај дека се придржуваат кон бизнис планот. Тоа е постапката како што се функционира. Инаку сега околу дополнителниот, бидејќи каже, имаме многу несогласувања во делот на политиките, што е лошо за секторот. Ако 28 земји членки на Европска унија имат една заедничка, единствена заедничка политика, ние имаме овдека партиска. Ја тоа го зборам дека државата во земјоделството мора да има една, тоа е државна стратегија, стратешка политика. Ние ќе разговараме и ќе се усогласуваме, но тоа што ќе го договориме, тоа ќе биде стратегија на државата, и затоа тука не би смеле да се играме, поготово со секторот земјоделство, од кои причини го реков. Инаку спомна кривични пријави, првпат објави на Facebook дека поднел, никогаш не кажа зошто се поднесени тие кривични пријави. И инаку како физичко лице не ги објасни, зошто е тоа, вели дека поднесов према комисијата и као министерот нешто е поднесено, но никогаш не се кажа што. Инаку како физичко лице, вие може да поднесете, јас денеска можам против вас да поднесам кривична пријава. И што ќе одам и ќе кажам дека на стол има кривична пријава. Значи, многу е битно што е, како е, бидејќи оние кривични пријави што ние ги зборувавме, не се поднесени од личност, туку се поднесени од овластени органи на државата, која што токму и Цветан Трипуновски е засегнат и има против него кривична пријава. Инаку, субвенциите беше спомнато дека ги измислило ВМРО-ДПМНЕ, така барем кажа Трипуновски, се воведени од 2006, само една корекција, очигледно Цветан не беше. Да, завршуваме. Да. Е, сега не знам. Или ќе завршуваме, или ќе ми дадете уште... Не, не, готово, okay, завршуваме, затоа што кажем на ученица. Само една работа, една реченица. Двајца гледачи се јавија кои што зборуваат за односот на населението и земјоделците, дека доста пари од тие плаќачи на даноци, кои што сме сите, одат во земјоделството, и министерот Прејска малку го спомна тоа. И јас и на студентите им велам, токму тоа е најтешкиот дел, да утврдите дека вие поддржувате со сериозни буџетски средства еден сектор, а се прибира од сите. Меѓутоа, тоа секаде во светот е, во најголем дел од државите е така. Во Европската унија, 60-тите години, кога започнува интензивно да се спроведува земјоделската политика, повеќе од 60% од целиот буџет на Европската унија одел за земјоделството. Денес е околу 35-6% од целиот буџет на Европската унија оди во земјоделството,
И заради тоа, денеска европското земјоделство е такво какво што е. Тие да. Од најголеми увозници на храна, Европската унија станува најголем извозник на храна. Без буџетска поддршка, земјоделството веројатно ќе колабира. Ние ќе бидеме насочени исклучиво кон увоз на, на храна, а не секогаш во тој увоз ќе имаме добри цени. Да не заборавиме дека сега, кај најголем дел од цените на земјоделските производи на пазарите, цените се значително пониски него цените во Европската Унија. И заради сето тоа, мора земјоделската политика да го поддржува земјоделството. Ја ви благодарам за денешното гостување. Има многу работа. Земјоделството е многу, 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 многу интересна дејност и може да биде многу... Многу добра дејност за Македонија, може Македонија, само ми тоа треба да се одлучи ние дали сме земјоделска туристичка земја и со тоа лутаме уште со каква и да сме земјоделството ќе остане еден од секторите кои што ќе го поддржува државата. Извини Столе, морам да те прекинам, еме на самиот крај сме и она што треба на крај да го кажеме, она што ќе можат што ќе може да се следи следната сабота на следното издание на стадион. Готови се листите на кандидатите за пратеници, но ние за следната емисија ќе погледнеме во имотните листи на тие што завршуваат или го завршуваат својот мандат, за нивните привилегии, за конекциите, за сумневањата, за трговија со влијание изнесено во јавност. И на самиот крај едно подсетување дека репризата на денешното издание на стадион може да го следите на радио, YouTube, веб страната, социјалните мрежи и подкаст на телевизиите, еве на телевизија Ирис секоја сабота од 17 до 19 и реприза во недела од 21 до 23 часот. На ТВ Вист секоја недела од 17:30 до 19:30 и реприза во понеделник од 6 до 8 часот. На ТВ Визија секоја сабота од 17 до 19 и реприза во недела од 19 до 21 часот. ТВ М Охрид секој понеделник од 13 до 15 и реприза во вторник од 6 до 8 часот. И на крај за но на што може да се следи или кога можете да не следите на КТВ секоја недела од 16 до 18 и реприза во вторник од 12 до 14 и четврток од 15 до 17 часот. Обеше се до слушање. Стадион. Емисија за вашата вистина.